Слушате Пелагонијска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Вакцинацијата во Прилеп против сезонскиот грип не е започната. Инфективното одделение во Прилеп затворено. Пациентите позитивни на COVID-19 префрлени во другите одделенија. Во Прилеп во изминатите 7 дена од COVID-19 починале 15 лица, регистрирани 377 нови случаи. Рано утрово горело возило Фијат Пунто, а друго лице било физички нападнато за патот на Маркови кули. Времето денеска сончево и топло со температура до 23 степени Целзиусови. Урбан маркетинг. Се за вашето здравје. Ваш нутриционист Викторија Илиоска. Нутриви клуб Прилеп. Телефон 074 209 902. Достапна онлайн за сите совети поврзани со здравјето. Сигурни и безбедни тргнете на пат со Автоконтрол, станица за технички преглед. Автоконтрол Прилеп. Приватна здравствена установа Поопшта медицина Лек М&М во здравствениот дом Прилеп, соба број 34. Ваш избор на матичен лекар. Тимот доктор Марија Силеска и дипломираната медицинска сестра Матилда Спирковска, спој на младоста и искуството. Приватна здравствена установа Лек М&М во уредот, соба број 34. Офталмоскопски и отоскопски прегледи, компјутерско прегледување на ухо, нос и грло, ЕКГ, интрамускулна и интравенска терапија, преврски, следење на своите пациенти хронично болни. Приватната здравствена установа Лек М&М има склучено договор со фондот. Работно време секој работен ден од 7 до 15 часот. Телефон за контакт 048 480 080 076 947 987. Професионална медицинска грижа за вас и вашето семејство. Кога едноставно не можеш да одолееш на совршениот вкус на риско. Витаминка. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп. Со своето 20-годишно искуство ви гарантира професионален однос во организирање на погреби. Белфаст Пената нуди комплетна погребална опрема и услуга. Подготовка на починатиот, носење во капела, ископ, закуп, погреб, транспорт, превземање на починат од Скопје до Прилеп, превземање на починат од странство, со комплетирање на потребните документи и транспорт у сите европски земји. Човечкото достоинство е најважно. Организирани и професионални. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп. 24 часа услуга. Телефон за контакт 070 259 614, 071 242 279 и 048 420 548. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп. Урбан маркетинг. Инфективното одделение се затвори, а болните заболени од COVID-19 се префрлени во трите одделенија. Одделението за ухо, нос и грло, интерното одделение и очното одделение при Општата болница Борка Талески Прилеп, информира денеска на пресконференција директорот на болницата Борка Талески Драган Богоевски. Таму се сега сите пациенти кои беа во инфективното и претходно кои се беа сместени во тоа одделение. Инфективното бараше фирмата да биде спрос
празно, да нема пациенти, ние тоа со тешки маки го реализираме. Сега се спроведува работењето за поставување на гасовите, на дозните, према нивните пресметки дека до четврток ќе биде сето завршено и дека во петок ќе можеме пациентите да ги вратиме повторно во инфективно одделение, со тоа што на некој начин ќе имаме 4 дела, 4 оддели кај што ќе има сместени пациенти со COVID, и во тие 4 дела ќе имаме капацитет од прилика 110 пациенти, што мислам дека ќе биде доволен простор за да ги обскрбниме сите пациенти кои имаат потреба од лекување со COVID-19. Инаку моментно се хоспитализирани 75 пациенти позитивни на коронавирус, а по 30 на пациенти секојдневно примаат дневна терапија и ја посетуваат болницата, вели тој. Дел од пациенти со повлесна клиничка слика, кои е при крај лекувањето во неколку одделенија, во соби за изолација, префрливне за да се ослобода кревети во овие COVID оддели за да може да примеме нови додека не се реализира гасоводово инфективно одделение. Недостигот на медицински персонал беше повторно акцентиран, но беше нагласено дека сите оние кои сега ќе добијат ангажман како медицински персонал ќе бидат привремено вработени. Ангажирањето не е за на трајно вработување, нега е привремено додека трае ова потреба зголемена од број на персонал. То морам да го кажам јавно, да сите го знаат. Дел со прераспределување на персонал од останатите одделенија успеваме да ги покријаме потребите од што се зголемени од персонал за сите оддели, бидејќи во трите оддели има по 25, 27, 23 пациенти. Паралелно со ова, дел од матичните лекари активно се ангажирани за помош на своите колеги кои работат во болницата преку домашни посети и давање терапии на заболени, се со цел да се намали бројот на хоспитализирани лица. Дел од матичните лекари не информираат дека дневно прегледуваат над 20 на пациенти со грип, настенки и други вирусни заболувања. Од Центарот за јавно здравје во Прилеп денес ке информираа дека изминатата седмица, заклучно со вчерашниот ден, во Обштина Прилеп имало 377 нови случаи на коронавирус. Од последиците на коронавирусот починале 15 лица. Бројот на активни случаи изнесува 765, од кои 659 се наоѓаат на домашно, а 106 на болничко лекување. Во домашна изолација и самоизолација се наоѓаат 1019 лица. Вкупниот број на заразени од COVID-19 моментно изнесува 1818. Инаку, од почетокот на пандемијата до денеска, од коронавирусот во Прилеп починале 78 лица. Вакцинацијата во Прилеп против сезонскиот грип не е започната. Матичните лекари очекуваат информации за да можат да започнат со закажување на термини, бидејќи како што вела Делонив, кај ни веќе има по стотина лица кои се пријавиле за примање на вакцина против сезонски грип. Оливера Аджиоска, директорката на Здравствениот дом Прилеп, не информира дека се уште се чека на дистрибуција на вакцините за Прилеп. Инаку, пунктот за вакцинација од сезонскиот грип оваа година поради пандемијата ќе биде лоциран во уредот, во делот кај прешколските вакцини со посебен влез. Пунктот ќе работи во попладневните часови од 14 до 20 часот. За Прилеп, Министерството за здравство обезбеди вкупно 690 бесплатни вакцини за сезонски грип за петте ризични групи, вели Аджиоска. Со бесплатната вакцина ќе бидат опфатени хронични болни, здравствени работници, бремени жени, деца од 6 месеци до 5 години и пензионери над 65 години. Граѓаните од посочените ризични групи, ако и биле COVID позитивни, ќе можат да примат вакцина после 1 месец од оздравувањето. Закажувањето на бесплатната вакцина ќе оди како и досега преку мој термин, преку матичните лекари, за што по дистрибуцијата на вакцините ќе им биде возможено да отпочнат со закажување. Инаку, во останатите градови во Македонија, вакцинацијата против сезонскиот грип започна од денеска.
Рано утрово во Одделението за внатрешни работи Прилеп, околу 3 часот и 15 минути на улица Горан Миновски во Прилеп, МК 36 години пријавила дека е настанат пожар во незиното патничко возило Фијат Пунто. Повредени лица нема, а пожарот бил изгаснат од екипата на територијалната противпожарна единица. А ЈЗ, 60 годишен, од Прилеп пријавил дека на патот за Маркови кули бил физички нападнат од две лица, кои употребили тврди предмети и во двата случаи се преземаат мерки за расчистување на настанот. Временска прогноза. Времето денеска сончево со мала локална облачност. Минималната температура се движеше во интервал од минус 3 до 3 степени, а максималната достигна до 20 степен. Последните денови ќе преовладува стабилно и суво време со слаб ветер, што ќе услови појава на магла и ниска облачност по одделни котлини, особено во ноќните и предпладневните часови. Слушавте Пелагониска хроника, продукција Радио Пела, ноември 2020. За повеќе информации посетете го порталот radiopela.mk.